Следува уште една снимка од македонската заедница во Алберта, Канада. Уживајте! Кога дојдовте во Калгари, Александар? Ние со жена ми сме нови овде. Се преселивме во јуни, пред два месеци. Но јас сум во Алберта веќе 14 години. Овде работам. Овде решивме да живееме. Еден голем поздрав до татко ми Марко и сестра ми Радмила со фамилијата, внуките мои, зет ми, тетка, тетин, братучеди и сите други што живеат во Хамилтон. Пред крајот на овој разговор, дали имате една порака за македонците во Алберта, Бритиш Колумбија, Онтарио и на секаде низ Канада? Имам, да. Ние сме новодојдени овде во Калгари и баш ни е драго што се запознавме со други македонски фамилии. И нашата порака е каде и да сме, да се најдеме, да се дружиме, да се помагаме, да се собираме и тоа. Александар Тодосов, да разговараме сега за твојата кариера во еден многу популарен спорт во последно време, ММА. Затоа што имаме многу фанови на ММА, на Александар, нели, од Австралија, што е многу познат во светот, но не само тој, ти си Александар Волкот Македонски, не? Кажете ни нешто повеќе за тоа. Тоа беше едно искуство во клуб за боречки вештини. Јас почнав да тренирам онака рекреативно, но имаше многу поддршка од тренерите таму и ме повикаа да почнеме да се надпреваруваме на професионален начин. Боречките вештини и борбите што ги имав, парите што ги заработивме како клуб, ги донировме на Центарот за рак од дојка. Зошто тоа? Бидејќи мајка ми си почина од рак со дојка пред многу години. И Бог така те прости. Благодарам. Баш сам за тоа решивме да се надпреваруваме. Јас лично, но и нормално, сите ме поддржуваа во клубот и им се свиѓа како напредувавме, како екипа и јас го представив клубот во 4 борби. Александар Волкот Македонски, односно Александар Тодосов од Калгари, Алберта, многу ви благодариме за учеството во овие разговори со македонци овде во Калгари, Алберта. Благодарам на вас што дојдовте овде да се запознаете со сите нас. Сега разговараме со Маја Тодосова, сопруга на Александар Тодосов, познат како Александар Волкот Македонски за нашите гледачи. Маја, добро дојдовте во програмата Час на македонски корени. Добро бе најдов. Сега сме со Калгари, а сега заедно
Сега со тебе е твојата мила керка Мила. Како си Мила? Добра? Колку години имаш? Три? Што сакаш да бидеш кога си постара? Што сакаш кога ќе пораснеш да бидеш? Принцеза? Да. Што сакаш? Ја да сум вакви ќе бидам за мојот роден. За незиниот роден ден ќе имат колку години? За твојот роден ден ќе имаш 4 години, не? Да. Кога поразни сакат принцеза да биде, така мене ми имат кажа. Што сака? Принцеза. Принцеза? Ама ти си принцеза и сега. Е, да продолжиме со Маја Тодосова. Маја, како беше искуството првата година две во Канада? Како беше искуството? Сега се трудам да се сетам, затоа што беше долго време, веќе 13 години. Живеја во Торонто, во Мисисага област. Работев таа првата година, па се запишав на факултет. Барав некоја македонска заедница, така запознаев некои македонци во таа област, ама како немав доволно време, бев на школа и така, или беше возбудливо. Како се запознаевте со сопругот? Со Александар се запознаевме преку македонска заедница. Многу убаво. Преку пријатели кои што се заеднички. Што работите? Работам во маркетинг комуникација. И како оди тоа? Добро е, да речам се, јас од дома работам одамна. Од каде си од Македонија? Македонија сум јас од Охрид. Од градот? Од Охрид. По потекло? Од градот, да. Од градот. Да. И на крајот денешниот разговор, дали имате една порака за македонците во Алберта, Бритиш Колумбија, Онтарио и на секаде низ Канада? Пораката ми е да можеме да оформиме некоја заедница во Западна Канада, кај што ќе можеме да направиме некој, да се поврзиме со македонци што се со слични идеи, со слични искуства. И тоа е мојата желба. Ќе го повторам повикот на Маја Тодосова да има наскоро едно македонско друштво овде во Калгари, понатаму во Едмонтон и во Ванкувер. Многу ви благодариме. Благодарам, Мила. Мила, благодарам. Thank you. Thank you. Поздрав од Калгари! Поздрав, македонци!